сега продолжуваме со останатите содржини на линк. Ја имаме нашата колешка Ирина Спировска, која ова утро има многу инспиративен соговорник. Добро утро, Иринче. Добро утро, Суза, поздрав до тебе и до сите наши гледачи. Утринава се јавувам во живо од градскиот парк во Скопје, а друштво ова утро на мене и на гледачите на телевизија Алфа ни прави олимпискиот шампион Шабан Трстена. Човекот кој што на 10 август 1984 година успеа да се искачи на светскиот олимписки трон и да го почувства олимпиското злато на своите гради. На тој начин се запиша со златни букви не само во македонската спортска историја, туку и во светската спортска историја, затоа што до ден денес е најмладиот добитник на златен медал во категоријата на борење во слободен стил. Да спомнам секако и да подсетам дека е добитник и на сребрен медал, односно на бронзен, уште еден олимписки игри и еден куп други надпревари, рекорди и титули кои што прават да биде на вистина една наша гордост и спортска легенда. По повод освојувањето на златниот олимписки медал пред 41 година, оваа година ќе го одбележи со пригодна изложба која ќе се одржи во Гостивар на 13 овој месец во Домот на културата. Пред се едно добро утро, Шабан, но гупати ве прашувале какво е чувството да се застане на олимпискиот трон и да се носи злато наградите, а јас ќе прашам какво е чувството после 41 година се уште да сте најдобриот млад спортист што остварил ваков спортски успех. Добро утро на вас, добро утро на гледачите што не гледат на ова убаво утро. Што вика секој утро се гледа беречет на народот. И стварно е така, зашто мој живот почнува со јутро футинг. 20 години, ама секој ден, 20 години, секој ден, у 6:30 сум станал да трчам. Замислите, не 20 дена, него 20 дена. Затоа викам секој јутро тоа е беречетот на секој човек што треба да станува. О, Ирена, ове зборови ме прашуваш како осеќам пред 40 години. Веруваш на ове години што сум сега, не можам да верувам дека јас сум тој 19 годишни момак, спортист, борач, сум го освоил таа титулата, голема титула, што и денеска 128 години не е скршена од најголемите државни, светски, немогуче. Американци, руси, јапанци, кинези, германци не може да ја скршат тоа рекордот. Сега, како се осеќам, кажа пред малце, верува, викам, не можам да бидам јас. И после толку време се уште не ви се верува како? Не можам, верувате, тоа го кажувам од срцето, го кажувам, не можам да верувам дека јас сум тој што сум го освоил ова титулите и што го рековте, не само овој медал, уште 18 други медали. И тоа големи светски медали, од европско, светско, медитерански, балкански, све окупно 19 медали. 20 години карера, ама 19 медали. Значи секој година по една медал сум донесен на оваа нација, на оваа државата. И тоа, да. Ама сите ова успе треба се жртвување многу. Многу дисциплина, многу труд, многу пот. Види сега на ова време ујутро уште е топло, топло многу. А замисли 40 и нешто 45 температурата. Стално го кажувам сега, е топло многу. Моето време со рукавици, шушкаваци, со капа, тренинг на 45 температурата. Значи, многу жртвување. И тоа ќе кажав, овие сите успеси постигнати во многу скромни услови, кога немало многу можности за спортистите како што има во денешно време. Ја не знам колку пати сум раскажувал. Јас овие успеси не сум имал спортска сала. Ние имавме у Сарај, од Тешово, све во ресторантите сали. Све 20 години немавме тоа услови како што има сега секој град, секој село, секој, не знам, сегде има спортски нови сали. Дали сега
да се равна со тоа моето услови. И на само ова да ви кажам, у Сарај ни беше ова центар за спорт, за припреме. Нема спортска сала таму, ресторантот. Замисли сега тоа, ќе дојде шефот Бошко Бошков, вика, слушај, бораче, мора да ја пуштите во салата, пошто имаме свадба. И мора да ја дигнеме струњачата, да ја пуштиме за свадба. Наравно дека салата беше за ресторант, не за спортска. И такви услови направивме ние тренизи. Без сали, без спортски, без опрема. Денеска на ово што зборуваме имат најмодерни услови. И сега, еве, нека слушат ове сега. Ние викаме, се гордеме со нашите спортисти и ова. Се одржаваше тука Европско првенство во борење. Тоа е катастрофа. Ни една победа, ниту пласман, ниту медал. И се одржаваше Европско првенство во джудо. Мора да кажам, да знаат дека далеко смо. Многу далеко. Зашто јас сум бил пионер. Јас сум бил млад. Ама моите балкански мои медали не останува со пионери. Значи, не е исто. И сега тука, во срцето, во Скопје, ние не можеме нашите млади да успеват да постигнат барам 10% од тоа условите, тоа на кога бевме на бившата Југославија. После се одржуваше Европско првенство, што е голем чест. За жал, ни еден од нашите спортисти, млади, зборувам за млади, ја не ги кривувам младите. Тие не се кривни, тие дава све од себе, ама која водат, каква функција, свана тоа е многу негативен за нашите млади спортисти. Не се присудни условите, присудно е срцето, дисциплината, волјата, вербата во успех. Шабан минатата година, во чест на одбележувањето на 40 годишниот јубилеј од освојувањето на златниот медал на Олимписките игри во Лос Анџелес 84-та година, направивте две прекрасни изложби. Првата се одржа во Скопје, во срцето на Старата чаршија, другата беше во Тетово, во Уметничката галерија, ретроспективна изложба на која можевме да видиме фотографии што говорат за вашата успешна 20 годишна кариера, а една година подоцна, односно оваа година, истата изложба ќе може да ја видат љубителите на спортот, кои што ќе дојдат на 13 август, среда, на отварањето на изложбата во Гостивар. Браво, Ирена си го раскажува тоа све како што треба. Да, така е. Сега, свано, ние напишевме една голема спортска историја во мегданите, во спортски арени, ова донесеме сега. Сега, пак треба да раскажеме на ове младите, да видите тоа што рековте со 40 слики или слики, спортски слики, што верувате и вие бевте таму и во Скопје и Тетово, те полато од тие немаме квалитетен слики. Фала Богу, има пријатели што цртат, ми го направиле. Немам слики олимписки победи што сум победал, кубанеците, бугарините, русуните, за жал, и тоа се на светски, на олимписки игри. И тие сакам да кажам на ове младите дека ова е една голема историја. И сега, наравно дека, еве, со емисијата, со книгата, со ова, да знаат дека и со изложбата прв пат во историјата во Македонија, што сум направил спортската изложба, и тоа, свано тоа, вие бевте пресудни како беше, тоа што некој, младите или државата ова, не ја видел никогаш тоа такви слики, такви моменти, такви учество на една младост, еден, не знам што да ви кажам, и реков пред малце, не може да верувам кој ги гледам сите овие слики, 40 години, 40 слики, не може да верувам дека јас сум тој млад спортист, дека сум го освоил, сум ги победил најголемите светски асови во цел ове 5 континенти. И тоа сега, еве, ова е третиот пат, сега го рековте вие, у Скопје беше прв пат, Тетово сега, утре го имаме сега у Гостивар.
И така размислам ќе идам и на цела државата на Македонија, секој град, да видат младите каква историја имаме, кога немавме услови, кога немавме сали, кога немавме опрема, кога немавме ништо, а какво резултати донесевме. Немогуче. И не само 40 фотографии кои што зборуваат за тој светски спортски успех, туку ова е ексклузивна можност и да се видат оригиналните 2 олимписки медали. Да, тоа е символот на сите овие 18 медали што ги имам, е символот на олимписки медали. Ирена, тоа е врвот, тоа е секој милиарди спортисти што сонуваат, цела планета сонуваат да учествуваат на олимписки игри, ама најголем е да го освоиш. Фала со моето жртвување, со мој труд, со мој све, наравно дека мора сегде кога имам вака да ги спомнам тие двојца што со мене бил 20 години, сега се покојните, Господ да ги награди тие тамо во другиот свет, тој се Насев и мој тренер Хајрул Синан. Без тие нема да бев ни јас. Така работеле 20 години. Затоа викам, треба да имаш визионер, треба да знаеш да ја водите како што треба. Баш синоча зборувавме со млади спортисти, зашто се овие двојца тренери, нека слушат ова добро, нека слушат. Јас на 15 години, 17 години, 18, 19 ги тепав сите млади сеньори. Ова е важно да слушате и вие тренери и овие младите. Овие двојца тренери мене никогаш не ме носил на светското првенство, на европско првенство за млади, за младици. Никогаш, а ја ги тепам за сеньори. Значи, се налютив јас као млад, викам ја можам да станем 4 пати европски првак за младици. Зашто ги тепам за сеньори? После 4 пати ќе станав јас светски првак за младици. Зашто беше нивниот? Нивниот е вака. Шампионе, ние не сакавме за младинци, за европски светско, да не те слимат русите, бугарите, американците, кој ти е слабост, зашто ние немавме камера, како што сега на тоа време. И не сакавме да чувавме само за сеньори. Ете така, значи каква тактика за да... Види се, какво тактика. Ние денеска се радуваме 25 години со пионери. Еве, земете борење. Еве, ве молам. Да, добро, да да не зборуваме за тоа, имаме преубав повод. Инаку точно пораката е таа. Тоа е порака. Добар тим, тактика. Пораката е какво визионери имале тие. Не гледале за младинци, за пионери, него гледале кај се пишува историја за сеньори. И тоа треба да бидат сите, дека историјата се пишува кај се за сеньори на олимписки игри, не за пионери. Тоа е пионер, е прв корак, што значи дека може да дојдеш до врвот. За жал времево веќе ни истекува и мора да завршиме. Убава порака, веруваме ќе допре и се надеваме до тие што треба, за тоа што навистина можеме да остваруваме брилјантни спортски успеси. Вашиот успех е најголема потврда и доказ за тоа. Шабан, само разговорот да го завршиме, поканувајќи ги сите кои што сакаат да дојдат утре во Домот на културата во Гостивар, во колку часот ќе биде официјалното отворање на изложбата и колку денови всушност ќе бидат сликите таму? Знаете како тоа ќе биде специјално луѓе тамо, поканети се, ама кој сака да ја видат тоа уживање спортски изложбата, повелите, ќе биде утре у 20 часот на вечер. Тамо во културата во Гостивар. Може да дојде секој кој може да дојде да ја вида тоа животот пред 40 години, тоа историјата. Да, раскажано во слики, бидејќи сум имала можност да видам таа изложба, на вистина е нешто импресивно и нешто што не треба да се пропушти. Благодарам, шампионе, за одвоеното. Фала на вас, зашто и вие слушате се. Стално викам, без овие, што реков, без овие тренери нема да бев. Ама и без вие медиумите, нема да бевме ние толку популарни во нашата нација. Фала, свака ви част што давате вакви радости преку вашата телевизија. Поздрав на сите.
Секако со должна почит затоа што ова се успеси што пак ќе кажам запишани се со златни букви во нашата спортска и во светска историја и треба вечно да блескат и да бидат пример за сегашните и за сите идни генерации дека со дисциплина, посветеност, храброст и со максимално вложување може да се достигне и врвот на светот, како што тоа Шабан Трстена успеа да го направи на 10 август 1984 на летните Олимписки игри во Лос Анџелес. Со ова информација за изложбата која ќе биде отворена утре во Домот на културата во Гостивар со почеток во 20 часот, ете го завршуваме ова јавување во градскиот парк, надевајки се дека ви дадовме една позитивна порака и дека после овој разговор и после овие пораки од олимпискиот шампион Шабан Трстена секој од нас уште поревносно и со поголем жар и ентузијазам ќе го користи секој ден од својот живот за да направи нешто добро и корисно за себе, а со тоа и за нашата држава. Благодарам, многу одлична поента на денеска, на денот на младите.